Во драматичен и до самиот крај неизвесен надпревар се одвиваше финалето на традиционалниот турнир во мал футбол Водици 2018-та. Играчите и на Лап Дип и на Цунами прикажа одлична игра, создадо многу шанси, но благодарејќи на одбраните на 20-те голмани беше постигнат само еден гол. На крај резултатот беше 1:0 победа на тимот на Лап Дип, со што го освои и победничкиот Пехер. Второто место на овој турнир, шести поред, го освои екипата на Цунами, а третото место го освои екипата на Општина Штип. Овој турнир го продолжуваме и оваа година го организиравме како покровители Општина Штип и Македонската православна црква. Јас сакам да ги повикам сите млади спортисти, сите наши сограѓани да се вклучат уште помасовно на ваквите турнири, да спортуваат, бидејќи тоа е здраво за самите нив, но е убаво за сите нас кои што доаѓаме вака да следиме и убав фудбал и да доделиме по една скромна награда, бидејќи спортот е она кое што не сближува. И затоа ќе продолжам јас и во иднина како градоначалник, како општина Штип да давам подршка на вакви убави настани кои што посебно се организираат на вакви убави празници за Република Македонија и за нашиот народ. И наша препорака е од црквата, спортувајте, спортувајте и ќе бидете здрави. Од страна на градоначалникот Благо Боцварски и протоиерей Николче Ѓоргиев како представници на покровителите општина Штип и на Брегалничката епархија беа доделени пригодни поединечни награди. За најатрактивен фудбалер беше прогласен Дарко Митев од екипата на Општина Штип. Најдобар играч на турнирот е Петар Леков од екипата на Цунами. За најдобар голман беше прогласен Ване Донев од тимот на Лап Дип, а најперспективен играч Иван Николовски од екипата на Општина Штип.